Јавно, во интервју за 360 степени, Христијан Мицкоски потврди дека неговата ДПМНЕ сака целосна блокада на евроинтегративниот процес на земјата. Истакнаа на прес од СДСМ. Прашан за противењето на ДПМНЕ за гласањето на уставните измени и дека тоа може да значи нови 10 години блокада на пристапот кон ЕУ, Мицкоски рече, цитирам: „Може да бидат и 100 години“, и додаде: „А можеби и никогаш да не биде.“ Признанието на Мицкоски е јасна потврда. Со ДПМНЕ и Левица нема членство во ЕУ, нема напредок, нема иднина. Антиевропската коалиција на ДПМНЕ и Левица сакаат да ја вратат државата назад во мрачното минато, во изолација, скарана со сите. Тоа еднаш сме го виделе, кога 11 години бевме заглавени. Антиевропската коалиција на ДПМНЕ и Левица е закана за европската иднина на земјата и мора да биде поразена.